Почитани следите емисијата Очи во очи на телевизија 24. Во емисијата во теко, ние кои не следевте, имавме слободна тема, но генерално зборувавме за доста работи, зборувавме помеѓу другото и за резолуцијата за која нема нема унисоно согласност, едногласно може да се каже, што во една рака е добро во смисла на преиспитување и така натаму, но од аспект на испорачување на други барања кои немаат врска со резолуцијата е прашање на единственост, обединетост околу, па бете било што, особено околу националните идентитетските прашања. Обединетост, меѓутоа, а токму тоа ете и на моје задоволство дека ги следите работите, беше и тоа како покажано од страна на СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ во врска со спогодбата на владата без тендер, а велам со заедничка поддршка за изградба на автопатите Тетово-Гостивар-Букојчани, Требениште-Кјафа-Санструга и Прилеп-Битола. Средствата ќе се црпат од буџетот на земјава, но не е наведено колку ќе чинат. Оваа тема беше отворена од неколкумина од вас во емисијата во ТЕК и јас си кажав дека се двоумев, дури бев на граница и да ја ставам како една тема од во емисијата во ТЕК. Но помеѓу другото, кога видов и дека во последните 2,5 години, па едва и третина од предметите на антикорупцијска биле прифатени, се прашав воопшто има ли смисла за тоа да се зборува и колку вие ги следите ваквите работи, не да ве подценувам, туку колку еве следите нешто што е релативно комплексно, а го имаме секој ден, токму околу тие предмети на ДКСК, или Државната комисија за спречување на корупцијата. Е, тоа е сега пак темата во оваа емисија, токму дотолку повеќе што еве покажавме дека сме и тоа како достојни за неа, оти следиме се, мислам на вас. Еве, мислам дека и можеме да зборуваме и конкретно на оваа тема. Значи, антикорупцијска смета дека постои висок ризик од корупција во спогодбата на владата за изградба на автопати. Ова не е пак прв случај. Во земјава со директна спогодба имавме и со кинески Синехидро, изградба на автопатиштата, Миладиновци, Штипкиче, Вохрид. Тогаш пак поранешното, тогаш активно, актуелно СЈО, сега поранешно, подигна обвинение за поранешниот премиер Никола Груевски и вице-премиерот Владимир Пешевски за финансиска проневера. Но еве, гледате, сега имаме повторно спогодба, каде што синхронизирано еве поддршка имаме и од власта и од опозицијата. Во темата е наведено спогодба, затоа што пак од вице-премиерот токму за борба против корупција, Лјупчо Николовски, се наведува дека не се склучува договор со компанијата, затоа еве нека стои спогодба, туку ќе се задолжи владата да започне преговори со компанијата, па да го изнајде најдобриот модел, технички и финансиски, за изградба на делниците на коридорите 8 и 10. Ова беше објаснето, иако не се наведува зошто владата ги игнорира препораките од антикорупцијска. Антикорупцијска пак, односно председателската Билјана Ивановска, вели дека се изненадени од односот на пратениците, но ќе продолжат да си ја вршат работата, да укажуваат, да превенираат на се тоа што се коси со јавно искажаната намера. А покрај ова, Ивановска додава дека ќе побараат и од председателот Пендаровски да не го подпишува указот за законот и дека уште еднаш писмено ќе ги достават нивните забелешки до спикерот Талат Џафери. Со други зборови, ќе се бориме против сделката во четири очи. Ова е темата за денешната емисија Очи во очи. Сделки во четири очи. Добар ден за првиот гледач. Повелете. Добар ден. Ве поздравувам, повелете. Поздрав до тебе и до Телевизија 4. Благодарам, повелете. Интересна тема, искрено да ви кажам. Ова тема, антикорупцијската комисија, искрено да ви кажам, та Билјана Ивановска, не знае што бара и како бара. Ако земиш, оти си зел.
Ako si dal, oto si dal, svega, vo četiri oči, ne vo četiri oči. Mm-hmm. Pazite, ovde je mnogo primitivizam je nastapen kaj antikorupcijskata komisija. Bijan Ivanovska neka raboti kako što treba da raboti. Inače, tak. Do svega, od koja je postavljena ta antikorupcijska, nema sabotano ništa. Mm-hmm. Odrekla, kazala, dosta nije, verovajte mi. Ta antikorupcijska, neka se zazemi, ubava da raboti po svite proceduri vo nimni od pravilnih što je za raboti. Prvo, ovde ne se raboti za GG predprijatija, ovde se raboti za korporacije američki, ne se raboti neka firma što nema vrska. Prvo i osnovno, ova rabota, što je rabota, Sobranijeto na Republika Makedonija, pratenicite, ja zadolžuva vladata, tada posreduva, tada na neki način, to ne je vo četiri oči. Tuku je pregovaranje da vidime koja je ta firma, što je ta firma, da li je sposobna da ga izgradi u roku od godina, dve, tri godini ovi autopatišta koridor 8 i koridor 10. Zato se raboti ovde za mnogo seriozna rabota. Ovde, iskreno da vi kažem, antikorupcijska preza Amerike pred da se završat nekoj raboti. Antikorupcijska ne svetski policajac. Antikorupcijska je da ga ispita. Ako se sluči kako so sinohidro, e, toga še ima pravo da ponesi i prijavi do opštinski odsud 1, da se gonat krivično site onije koji prezede merke. Blagodaram mnogo. Blagodaram, pozdravujem. Da, antikorupcijska ukažuva, a reagirati od levica. Od tamo smetat ova go ocenuvat kako skandalozno gradenje avtopati bez tender, deka je združena zdelka na SDSM i VMRO DPMN. Ova go citiram, znači od levica. Povelite, dobar den. Zdravo. Zdravo, zdravo, ovo program ste. Ajde, pak ja svega u domaćinu. Eve, na tema vas, akavte na tema, eve, ja konkretno, da. Abe, drugarče, abe, ne li ovaka se praviš i za gasovodot, nešto okolo ovoj gasovodot na Ojljuko, ovije, kako se vika, Mak Petrov. Tije 30 milijoni evra što trebaše da se ova, da se izglasat u Sobranije. Znači, ne sme nije krivio, ve Sobranije izglasovo. To zakon so, po ustav, po sve. Da mu završime rabota na ovoj, na Andreja Jasifovski, ili kako mu beši ime. Tako nešto, da. Znači, ovije muabete se istite tije, znači, u Sobrani. E, svega, ja im poračuvam na ovije okoreli vmorovci, znači, DPMN-ovci, u stvari, vmoro je sveto ime, nećem da go kaljam, a DPMN-ovci, da. Да сватат за кого ќе гласат утре на локални избори. На кого ќе одат гласат? На тој Муцунски и слични на него? Па еве си го кажам, цоами, кажа, тука су прашање големи пари. Цифрата е некаде околу 3 милиарди и нешто, 3 милиарди и 400 милиони евра, човече. То се пари, бе, човече. Па не можеш да ги броиш, значи треба 100 животи да имаш за да ги избориш. Второ, што бара Америчката амбасадорка, кога е турско-америчка фирма, ако Америчката амбасадорка бара, што бара и овој, каде е турскиот амбасадор, тука да учествува, он се трга на страна, се знае која е та турско-америчка фирма, та е турско-америчка фирма од Америка, не од кај овој, како го вика, Реджеп. Е, има уште многу да зборам, леле, колку имам за оваа тема, ама ќе пукнам од мака секундиве ме ограничуваат. Ајде, бидиме. Ајде, бе, останете, следете, не, зборуваме токму за тоа. Значи, овој предлог закон за кој Левица тврди дека е скандалозен и дека се здружени СДСМ и ВМРО ДПМН, всушност, е предлог закон за утврдување јавен интерес и номинирање стратешки партнер. Предлог закон по скратена постапка и ја доби визата од Собраниската комисија за финансирање и буџет. Предлагачи се Јован Митрески, СДСМ, Арбер Адеми, Дуи, за кога е, спомнавме сега поднос на резолуцијата, реагира со ете, ова околу 20% јазикот да се смени и така натаму. Понатаму Кастриот Реджепи од Беса и Сурија Рашиди, се извинувам, од Алијанса за албанците. Реджепи Рашиди ја образложуваат итноста со фактот дека се воделе од јавен интерес, што побрзо да започне изградбата на автопатските делници. Тетово, Гостивар, Букојчани, Требеништа, Струга, Кјафасан, Прилеп, Битола. Повелете, добар ден. Добар ден, ако имаме гледач, повелете.
Da, se sluša me, povelite. Eto, ovo je Javo Ivo. Dobar den, povelite. Da, da sam telefonskim nasio. Javi smo mi je, jedan put. Sve vlaga mi je. A je, moje da je neko je kamera snimane, brat. Da li se slušam, evo programa ste? Da, da. Da, pa zboruvajte, ajde, u redu. Sakam, neko je pratene, snimane. Sve mi je vlaga mi je. Sve mi je vlaga mi je. Što vi je vlaga od doma? Da, me. A koja je pričinata za vlaga? Atmosferski vodi... Ne, ne, došto ide. Dobro. Dobro, a... Sve mi je voda. Ima broj telefon, ostaje smo. Tak, dobro, što, neophodna vi je pomoš, ili? Niko ne pomože, niko. Od kada? Od Tetovo ste kažete, da. Da, da, Tetovo. Evo, ostavite go broj otvo režija, ako evo, ima osnova i možnost nekakva da pomogne me, ke prenesam. Ja se kako bi posakuvam da se reši to što pobrzo. Da, da, ako i da ne, ete, izraduvate. Blagodaram ve, pozdravujem. Dobar den za sljedni odgledač, povelite. Dobar den, imam li gledač, povelite. Iso, dobar den, ušte je naš. Povelite, da, se radovam što ve slušam. Apsolutno, tako. Nus efektite od vakcinata pomina, dobro zvučite. Pomina, kako ne, posle jedno 20-30 časa. Tako da, svega ste posilni i, eve, da. Sve kako, problemi nema. Ne znam koji kako razmisluva, međutom ja sa to i se slagam. I bez premen neka možno i to da bide, zašto najaveno imamo od lekarite, od ne znam kako da objasnu vam poveća. Ma jasno, da. Ete, voredi, ajde, pogledajte. I sve koje je vakcina, gospodin Iso, i mojte deca, i mojte vnućinja, koga će prima vakcina, odmah mu se dava tableta zato što kačuvale temperatura. Ma jasno, to se reakcije uobičajne. Tako, pogledajte, da. Da. Evo, kako bi kažao, mislim deka ovaj slučaj ne je toliko taka nekoja igračka za igranje, pa toliko nije odma da mu pridavame, eve, vo četiri oči, eve, ke kradati ovije, ve molam se raboti za jedna Turcija, za jedna Amerika, za jedna firma, koja ništo vo slučajov ne je sokrijeno, je ne je baš vo četiri oči. Ja s njego gledam to, a toko tako bi rekao da se do predsedateljkata na antikorupcijska neka se zavzeme za nekoj stvarno, realno slučaj kada taja će gi opipa i straži i najde korupcije, gospodin Iso. Toga je da isvrli ogan preko medijumite. Inače, po mene, gospodjata za ovakvi slučajevi ne je ceneta. Se izgubi gospodjata. Ovakvi raboti neni se potrebni, tako rečeno, palenje na ognovi. Da, vi blagodaram za javljanje. To nije, evo, tok mu i razgovarame za ova tema, oti je inicirana i to dosta seriozno, tok mu od antikorupcijska, od tamo i vela deka budnak ja sledat sednicata vo sobranijeto, dokolku zakonot se izglasa, ovaj predlog zakon što ispomnav, deka i soodvetno ke reagirat. Dopolnitelno se pojavija informaciji okolo posočenata firma za, ete, navodni... Za navodni, pa ete i skandali, ne znam, da, u Kosovo 2013-a, ta neisplatljivost na, ne znam, 77-kilometarski pad, pa zavo Romanija i taka natamu, što, ete, nekako celava prikazna ja pravi samo ušte po podatna, zato evo i temata ja stavivme. Što mislite vi je okolo seta ova rabota? Dobar den, pobjelite. Alo, dobar den. Ve, pozdravu vam, pobjelite, da. Ja sam jedan akter od makedonskiot naroden teatar. Probav da sakav da ve poboram ušte na slobodnata tema što imam kratok komentar.
во врска со филмот, новиот филм на Милчо Манчевски, што се снима де нови кајмак, доколку би можел да дадам портал во врска со тоа. Мислам дека нема да е проблем никаков. За што не ве разбрав, што да се... Мислам за новиот филм на Милчо Манчевски, сакам две минути да одвојам како актер од Македонскиот народен театар. Да одвоите вие, да гостувате, или? Јас не играм во тие филмови, јас играм во филмови на Столе Попов и слично, меѓутоа немам преседан да играм, ако можам така да кажам, кај Манчевски. Значи, драги новинарчиња, ви известувате за два гратиси и не знаете да направите најобична разлика од убаво и неубаво. Па ги читам вашите известувања од така наречената пресконференција за идниот проект на Милчо Манчевски, кој безсумно што троши македонски пари на глупи филмови, а вие тоа го посматрате и го пренесувате како некој, да не кажам што, и кои се вашите ставови околу културата. Па за тие пари можеше да се направи и цел филм, некој од Джим Кери да каже на кај што игра. Мислам, јас чисто сакам ова да го споделам со вас, драги мои. Добро, ви благодарам ете што го споделивте со, ете, напомена сепак да не ги генерализирате работите, да не зборувате во деминутив новинарчиња и така натаму. Мислам, ако веќе немате само почит кон себе, имајте барем кон другите, кои, како известувал, и секако останува, токму за тоа и да зборуваме. Впрочем, користете ги за тоа, ако сте учесник во овие емисии, емисиите кои е слободна тема, и да ги отвориме сите теми кои би се интересни. Оти на некој начин вака, еве, и злоупотребуваме, одземаме од времето кога имаме конкретна тема. Сепак, еве, благодарам за што на тоа што укажавте, дури и со подготвеността, јас мислев, вие сакате да излезете, да објасните нешто, да би излезам пресред, да ви се отстапи време, да гостувате или по однос на тоа. Значи, еве ја подготвеността на тие новинарчиња кои се и новинаришта. Дека има и новинарчиња, има, но затоа велам, не генерализирајте. Повелете, добар ден. Добар ден. Ало. За ништо, а камоли за ово. Повелете, да, во програма сте, да. Ало, добар ден. Се слушаме, добар ден, повелете. Е, благодарам. Па јас за Милчо нема што да зборувам, ја би зборувал за овој пак што се планира да се прави. И за овие што веруваат дека тоа ќе биде ептен добра работа, макар да сум сигурен дека ова фирма ќе тоа како да го земе тендерот да го направи договорот, а после ќе даде на овој на оној понешто да прават, така. Макар да во Македонија има идеални фирми за градење патишта и мостови и ова и она, меѓу тоа нема ли сигурно разбирање како да превладе е кантарот, кај да климне, што да се земе, колко се земе и така. Останало да се договорат некои со некои. А тоа е сигурно некоја албанско-македонско-турска фирма што е некој отиден во Америка и сега прават кога ја ги договори со ова, со она, а ова е се перење на големи милиони, големи пари. Тука нема коментар дека чим е во 4, во 3 очи, во 5 очи. Бо ти има некој слеп тамо во овие договарање, затоа може и шо викаш еден, да ја ети да се договориме во 3 очи, а не во 4, пошто на тој едни му беше окото извадено и му беше стајано стакло, и затоа тој на тој му така велеше. Така да и овие овде сигурно некој има со 3 очи или со 5 очи, меѓутоа, овие што се уваме ние, ако не веруваме дека е стварно така, луѓето се гледале, ако имало аномалии во Косово, имало аномалии во Романија, па кај нас нема ли да има? Па пази се лако ми секади и за секого. И тука ќе направат такви делавери. Тие, што беше договорено да се прави, а ја не знам од Тетово, нема ли знам таму аутопат за Гостивар, за... или таму до Тетово е аутопатот. Ако знаете вие, да кажете. Да, так. Добро, ви благодарам, ве поздравувам. Одиме следниот гледач. Повелете, добар ден. Имаме ли гледач? Повелете. Добар ден. Дали се слушаме? Ало? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Па ова е некоја фирма на брзино склепана така за симнување кајмак од млекото. Значи,
Ова не е фирма, значи од рангот на градител. Не гради, едноставно посредува. Mm-hmm. Наоѓа градители, наоѓа тие што ќе градат како, еве, например, во Македонија е Гранит, водечки во таа област. Исто така има некоја фирма од Радовиш, исто така која што гради патишта, асфалтира едно друго. Граните по обем, бидејќи работи на мостови и на тие работи. Меѓутоа, сепак во четири очи, Билјана, сепак е приметба ова што е на антикорупцијска, mm-hmm. и добро е што даде приметба. Навистина треба прстот на умо да си го ставиме, бидејќи шопингна со аферата Анкор. Како так. Заврши таа афера? Mm-hmm. И таа беше некако во четири очи. И шопингна со неа. Или појавук на Грца. Значи, навистина, кај на се случуваат такви работи, некој на брзина ќе дојди, ќе го собери кајмако од осгора, некој фирми градежни ќе земат некој денарче и готово. Ќе си замени од тука, се договориле партиите меѓу себе, двете партии, двете водечки македонски партии. Да, и навистина треба да се прави шо договор паднал. Во право е антикорупцијска шо побарува. Значи, само за мајки е основата како за таа работа. Така, истече времето, велите се договориле. Има ли можност, може би, и да се договориле, но, еве, заеднички, како нешто да се заштеди или како нешто да се слее во буџетот подобро? Па макар и со некоја варијанта, во смисла ако е четири очи, но четири очи како? Ке направиме, ке прикажеме, а ке донесе пари за државата. Мислам, има ли и таква варијанта, едноставно кажано, оној државниот интерес? Да во име на државниот интерес, па и во четири очи се прави нешто. Мислам, ја исклучувате ли и таа варијанта? На некој начин се направи нешто, ама не да отиде за лични интереси, туку да за државни интереси да дојде. Повелете, добар ден. Добар ден, Исто. Ве поздравувам, повелете. Голем поздрав од Битова парк. Благодарам, повелете. Поздрав до вас. Голем поздрав и до господина што беше пред мене, даде одличен коментар. Навистина се сложувам со него во целост. Го кажа се тоа што ја сакав да го кажам. Меѓутоа, би ставил исто така, ќе дополнам она вие што го рековте, господин Нисов, премалце, во интерес на државата. Во ова држава не се прави ништо во интерес на државата. Се прави во интерес на буџовани, на некоја секта, која разрушува, по темели разрушува и се богати со туја пот и крв. Но ти тука проблемот антикорупцијска го виде. Не треба само антикорупцијска да го види. Како што рече предходниот соговорник, значи приметија. И ние приметувам, иначе како и предходниот, како и јас, како и предходниот, и уште до крај на емисијата сите ќе се сложат со тоа. Uh-huh. А тоа не е во интерес на држава да правиш во четири очи разговор. Еве докај стигнавме во четири очи, се направи предпанскиот договор, во четири очи се прави спогодбата со Бугарија. Значи, тие очи си да слепи очи. Не можеме ние во четири очи, не е Македонија приватна на својна, на СДСМ, или ВМРО, ДПМА, не е, или на ДУ, или не знам кој. Во ова луѓето има подеднакво цивилно право, граѓанско право, демократско право да реагираат. А секоја на криминална или антидржавна, како да речам, активност. Mm-hmm. Ова на листина е загрижувачки, од оголеми обеми. Доставеќе со тие тендериве. Испразнаме преку 6,5 милиарди се потрошени во изминатите 4,5 години. Само тоа. Се кради и лажи на... Ви благодарам, ви поздравувам. Ако вице-премиерот Лјупчо Николовски вели ова не е договор, туку подготовка на терен за преговори, затоа е ви спогодба ставивме, постои ли можност, да слушнавме еве некои од вас укажаа на тоа, дека антикорупцијска, ајде, еве, да кажеме, пречувствително реагира?
Može bi onaka, pre, na istina, toj senzor je čustitelen, što ne je lošo. Deka, sa drugih zvori, nema, ili barem se ušte ne vidovme, ne se gleda, nekoja realna osnova, no ebe, ta reagira i bez nekoja konkretna, konkretna situacija. Znači, povlekuvam paralela od tije. Imam izjavata na vicepremijerot Nikolovski. Ne je dogovor, tuku podgotovka na teren za pregovori, deka dopolnitelno, znači, kje se zadolži vladata da započne pregovori, da se iznajde najdobriot model i taka natamu. Повторувам, дури и да реагира пречувствително антикорупцијска, не е проблем. Нека има аларм како во возилото, на уште не смрзнал патот, но на плюс 3-4 сигнализира, блиску сме до. Но што е реалноста? Има ли основа или нема со други зборови според вас? Повелете, добар ден. Добар ден, Исо. Поздрав вам. Поздрав до тебе. Е, поздрав до вас, да, не сме слушали. Шампион си, Исо. Свака ти чат. Повелете. А, види. Прво ние македонците, сите, која сме оделе математика, си од 20 сме поминале со двојки. Ние веза немаме од математика, Исо. Ма како не? Немаме веза. Дај, зашто? Ни намалија 200 денари од телевизија, а ни зима по 100 евро у месецот. Како можеш да имаш ти по-голема? Абе, еден минус, нула ќе им стана. Ние сме тутурутки за математика. Ние веза неаме. А затоа веројатно има толку што се богатат. Не знаат да пресметаат, па само... Види, антикорупцијска, ја ќе ти кажам дека антикорупцијска пресетателката ја окорела од СДС. Цела фамилија се СДС. Почни од дедови, од таткови, сите се од СДС. И ти сакаш... Плюс тој таму е да ќе бим антикорупцијска, му е бачена на Джапери. И ти сакаш антикорупцијска да го брка Николовски, што е генерален секретар на СДС. А зошто сигнализира тогаш? Зошто не премолча вопшто? Мислам, зошто го обелоденувал? Да. Зошто ти кажам, ние вземаме од математика. Нас не крадат, а ние само си чукаме раци. Николовски, генерален секретар на партија, ќе го брка криминалецот. Абе, тоа е таа специјална единица, абе, треба на заед гасите да му се треса, а не испаѓа од заед им се тресат гасите на антикорупцијска, на полиција, на Оливер Спасовски, и ти сакаш да бркаш мафијаски. Бог, са чувај, бе, Исо, бе. Абе, не си признаваме дека сме тутуруска нација, како што вика тој, Косово и Албанија ќе не питнјаја во Европска унија. Да, благодарам. Фактот дека една третина од предлозите на антикорупцијска се прифатени во изминатите 2,5 години, зборува дека на вистина малку се прифатени. Една третина, значи 33%. И ете го прашањето тука, значи, колку се основани тогаш? Оти многу малку се прифатени. Друго е прашањето колку на вистина ефективно може да делува антикорупцијска, дава предлоги слично, колку може да... санкционирање и така натаму. Но како процент, еве го индикаторот. Зошто е овој процент толку мал? Две можности се, значи, две работи. Или има неосновани предлози, па само малку се прифатени, од тие малку основани. Или она другото. Се основани и тоа како, но не поминуваат. Затоа што, ете, едноставно, има некои други причини и без оглед. Вие може да под наводници секако лаете, но карванот ќе си врви. Мислам, две се варианти за тоа. Колку се основани, колку не се. Што покажува овој фактор? 33%, една третина, помалку, за 2,5 години прифатени. Каде е грешката? Ако вие прецизно давате, лоцирате, значи, еве, и ќе кажете, јас гарантирам во овие мои представки 90% се основани. Значи, дали се основани, а не се прифатени заради други работи, или не се основани, само така паушално даваат. Е тоа веќе прави разлика помеѓу кредибилитетот на антикорупцијска или одредени други махинации со неусвојување на основани предмети. Повелете, добар ден. Готен так. Ајде, да, во програма сте, повелете. Кој е Мигзер,
Зисузе, па може талат на албански, можем ја на германски. Дама, нас веднаш ќе ни дадат опомена, ако не е преведено. Ќе ти преведам, се радувам, ќе ти преведам. Е, благодарам, да сме мирни. Што те гледам. Така. Ќе ти кажаме да виш на брзинка, а ќе сватиш. Јас разбрав, да. На еден твој тендер се јавува Јанко, понудува 1 милион евра. Се јавува Станко, понудува за 2 милиони евра. Се јавувам јас као Перо, 3 милиони евра. И ти ми кажеш, како бе, 1 милион евра дава Јанко, ти 3 милиона. И јас ти велам, ќе го земеме тој тендер, јас и ти ќе поделиме по 1 милион, а работата ќе му ја дадеме на Јанко за 1 милион евра. А ќе ја пишеме дека јас им ја извршил. Разбираш? Комбинаторики. Е, така се работи. А нели не знаеме математика, а такви комбинаторики гледате? Е, или тоа е проста делба? Не, не е само кај нас. Така. Бидете сигурни дека сегде во светот постои корупција. Во една прилика јас ви кажам, во една афричка држава, многу сиромашка држава која треба да добие помош од Европска Унија, тој главниот што треба помош да ја подпише, му бара 1 милион евра на председателот. И сега, ако си направиш решуница вака, боле да дадеш 1 милион евра па да добиеш нешто, одошто да измислиш. Так. Така се работи исто. Зашто е борбата за власт? Што мислиш? Еве, сега слушам, некои од Вириса добиле 100 денара плата, а ние пензионерите треба да бидеме средни по вишица што сме земале 180 денара. И се обиди поздравен. Гутен. Ви благодарам, да, платите растат, гледате очигледно, и тие 100 денари си имаат свој придонес и во просечната, и во минималната, секако. Добар ден, повелете. Ајде, ја гутен так. Ајде, повелете, да. Фаштен, фаштен, разбираш. Се разбираме, фаштен, ја. А, да. Разбираме. Фаштен, разбираш. А, да. Ја, гут, а не гут, до. Фаштен, а не гут. А, видиш, тоа е да се разбееме малко, ама темала е по-сериозна, вака малце да застанеме. Господину Лубо рече дека сите се корумпирани, ама Државна комисија за спречување на корупција треба да го објави тоа висок ризик. Ка би може, ако е низок ризик, па да ши има ризик. Значи, висок, низок ризик има секогаш во се. Како кинескиот, само една пример ќе дадам. Кинескиот кредит, која требаше да почнат автопатије. Так. За да дават 400 милиони евра, го дава 400 милиони евра, ама добива, треба да го гради кинеска фирма. И сега министер за транспорт и врски Миле, и еден што замина во Будин или во Пешта, не знам кај е од мосот кај ги дели, и сега се вика Будин, Пешта си поделиле 20 милион шиња, вика по 10. Тоа беше на бомбите, ја го слушам лично, бомбите сите го знаеме, и ти го знаеш сигурно. И вика, но не се многу, вика, 20 милиони, а 380, вика, за државата има. Значи, горет е светото. Така да викам ова и Државна комисија за спречување, таа да пречи, а не да лечи после. Ако има основ, нека го спречува тоа. Сите, арно рече господино пред мене, сите се, зошто се бара власта. Тоа столче премиерско и таму тие министерски, ама знаеш што ми е, че тие носат бенефит. Се убаво пакувани и се досат добар бенефит. Ја знаеш што ми е само најтешко. Што еден албанец што бил на власт не е особничен. Секоја чест да им е чест на луѓето, многу поштени, едино со Мерко беше за 5 милиони. Нешто, ама биле малку, 5 милиони, ја се му проси. Благодарам ве, поздравувам, одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ја поздравувам емисијата од ви вашата, благодарам. Од нашата поздравувам, телевизија 24. И околу темата, она ризик треба да се избриши. Аха. Пошто треба да пиши постои корупција во секој договор. Јас сум во 70-те години, памтам многу корупцији меѓу во власта и од завладењето на бивша Југославија. Исто имаше големи корупцији, пошто после распадот на Југославија
се покажа министрите имет, мислам, направија фирми, направија се и се што со парите од народот. Мене, знаете што ми е жал? Мене ми е жал за народот кој што сето то на негова плешка, на негова леѓа се работи. Уместо да се изгледа, ево, јас сум од Охридско, депонија Буково имаме таму, нон-стоп чади. Чади, не се диши. Уместо да се направи некоја модерна депонија со технологија, во современо, со дугме, со компјутери, тие парите ги носат во свој джеп. Уште нешто, по моје мислење, договор во четири очи за било кој тендер е договор за делење 50-50. 50 за тебе, 50 за мене. Да почнеме од понискиот ранг. Еден обичен полициски службеник, ако е сам по патот, јас сум прекршител, ако му дам во возачката дозвола минимум 50. Так, ви благодарам за јавувањето. Владата конкретна март за подсетување ве соопшти дека подпишале меморандум за соработка, со кој тие целосно ќе ги проектираат и изградат спомнатите делници, да ги повторувам, по принципот клуч на рака. А повторувам дека вице-премиерот Лјупчо Николовски за борба против корупцијата вели дека ова не е договор, туку подготовка на терен за преговори. Како и да е во тој предлог, стои дека фирмата, иако треба да е и проектант и изведувач, нема да одговара за грешки на проектантот. Па понатаму стои дека делумно или целосно нема да важи домашното законодавство. И така натаму, да речеме, на стратешкиот партнер ќе му биде дозволено да увезува, да користи материјали или производи за извршување на работите од проектот, без тие да бидат локално сертифицирани во државава, под услов тие материјали или производи да се сертифицирани во согласност со европските стандарди за употреба на автопатиштата. Како и да е, ете, ако е предлог, останува да се види дали, како впрочем и со резолуцијата, финално што ќе содржи. Но, еве, има, гледате, доста дискутабилни работи, дури и во овој предлог. Таман работа уште и да е договор. Вака, веќе ја била завршена работа. Повелете, добар ден. Да направам баланс, на крај ќе ве насмеам. Е, ајде, со задоволство. Ќе ве насмеам, да. Слушайте сега вака. Четири очи, многу е битно со која диоптрија. Е, и тоа, и тоа, и тоа, како, мене смејавте, да. Има диоптрија, да ви кажа, многу јака. Или па скриена диоптрија, тоа па се леки, нели, не се гледа. Така да, да не се лажеме, ја не сум сега ниту повика, ни су стручен, не сакате се. Него, знаете, имаме сега ни еден симптом од дека, ништо поеке, не зборам околу овај нечесни игри. Вели, 60 часа работно време. Не знам дали сте запознаети тоа. Значи, градежниците што ќе работат од таа фирма, ќе работат 60 часа неделно. Неделно. Значи, неделно. Значи, од старт има девалвација, деградација на работата сила кај нас. Толку за тоа. А иначе за тие овај кражби, така да ги кажам вулгарно, па имавме ние, нели, да не е голем, и жолтите да не ни замера, да не е голем процентот и така. Видете, додека тоа не отиде во затвор, дали е Груевски, дали е Пешевски, дали е Рашковски, вака ќе ни дат работите, да се разбереме. А не сега судијата, предметите му биле во Фиога, ќе застарел случајот, а судијата за кратко време ќе е суспендиран. Ве молам. И сега да ви кажам ова смешно. Јас, четири очи, прв пат кога ги добив очите со диоптрија, знаете што, си направив четири очи и отидов во бања. Во бањата, во купатилото.
Па толку многу си се израдував, па си бев стрекен, ме разбирате, па нема, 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 па пак е си ки ставам очиота. Кој како се весели, ме разбирате, со тие четири очи. Ја на ваков начин се веселам. Благодарам и пријатно. Ви благодарам, ве поздравувам. Она што го спомнавте за 60 часа, еве, не сум запознаен со тоа, но една проста математика, 8 часа работно време или на неделно ниво оние 40 часа по 8, вака би дошле ако имате 8 часа дневно, 7 дена се 56 часа. Значи недостасуваат 4 часа. Чисто како математика, не знам колку сме слаби или добри, а не коментирам како, дали ги има тие 60 часа и како се вклопени. И дали се на неделно ниво, може би на 10 дневно, кој знае. Повелете, добар ден. Ало, здраво. Ве поздравувам, здраво. Нема да тропам глупости како предходниот, ќе бидам конкретен. Секој тендер што го случува власта во четири очи, тоа смрди на криминал. Колку поголем тендер, поголеми пари, толку повеќе смрди на корупција. Тоа треба да го свати овој народ. Идеме понатаму, во врска со овој патов. Зошто да не се уклучат и наши фирми имаме? Зошто и наши луѓе да не земат овде пари? Зошто да земат странци? Зошто повеќе фирми од светот да нема, кинески, руски и така натак. Значи смрди на криминал. Антикорупцијската го мачкаат очи само на народот. Вратите се 30 години уназад, колку луѓе од овие политичари ве отишло у затвор според предмет на антикорупцијска. Компир, нула. Не се секавам ја. Напротив, тие лапнаа парички, ако се секавате за патни трошоци, сами си доделија и никој не одговараше. Значи смрди на криминал, а никој не одговара. Таблиците што ги правеше Раде Конча 30 години не чинат, ама некоја Бош фирма не дала дена што е, во Германија ќе се правеле. Автоматски тоа дига цена најмалку дупло. И никој не покренува иницијатива. Антикорупцијската комисија треба да биде од надворешни луѓе. Додека јавниот обвинител не биде од опозиција, а советот на обвинители и советот на суди не биде од страна луѓе, односно од запад, врвни стручњаци правници, ако треба и по 20.000 евра да им даеме плата, ние нема да имаме правна држава. Само така може да се спроведе законот за потекло на имот, конфискација и големи казни за пашите. Љупчо Георгиевски немаше леп да јаде, со едно палто беше, сега стана милионер, ги пере парите преку градежни фирми и такви илјадници луѓе. И никој не одговара за... Ви благодарам, ве поздравувам. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав за водителот и до гледачи. Благодарам, поздрав до вас. ДКЦЦ смета дека постои висок ризик од корупција. Владата сметаше дека ќе добие датум за преговори. Па очигледно дека се излаже. Мене ми смета овој збор смета кога го употребува институција. Јас како граѓанин можам да сметам. Меѓутоа институција треба да каже има или нема. Еве, конкретно, вели, висок ризик се крие во погодбата на владата. Да, ама тоа е хипотетично. Добро. Би сакал да кажам дека оваа Државна комисија за спречување корупција до сега е најдобра. И тоа мора да се признае, гледано однос на предходните. Меѓутоа, работата на Државната комисија за спречување корупција мора да се гледа во целиот правен систем. Успешноста на незините предмети во голема мерка ќе зависи од работата во Министерството за внатрешни работи, во обвинителството и на крај дали ќе има судски епилог, некој предмет, што таа го покренува. Тука проблемот го гледам во, да речам, кадровата политика во институциите кои ги споменав, дали се луѓето стручни, компетентни, дали се независни, односно луѓе со интегритет. Познавајќи ја ситуацијата кај нас, овие 30 години, имаме страшна партизација на сите институции на целиот систем. Значи, ако луѓето што работат во тие институции се кадровски именувани од политичките партии, односно зависни, и се без интегритет, тогаш и резултатите во сите овие институции што ги споменав ќе бидат никакви.
Ви благодарам, ве поздравувам, имајте убав ден. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Дали имаме некого на линија во програма, во емисијата Очи во очи? Да, повелете, ве слушаме. Дали сум во програма? Да, да, сте. Повелете. Епа, антикорупцијски некаде во некои јаки држави не постојат. Еве, например, Русија. Бела направил Путин да редува на лице место убиство. Не може да не е тоа правилно, ја, него се на тоа, меѓутоа тоа моје мислење се. А без зашто вика на лице место, па чека, па да го судиме човекот, па може некоја грешка е. Не, уште да го раниме, вика у затвор. Направил грешка, убете го на лице место. Он која мине, проверки да правим из улиците, мачка нема да помине. А камо ли, луѓето се кријат дома, нека помине, Путин мине. Значи, оти е добар човек, повеќе пати го избират. Ако не чени тој човек, па нема да го избират толку пати. Зошто им е? Те истиот човек. Меѓутоа, гледаат дека правилно си е брка работата, некоја бабичка станок не е изчинил, од куќа на куќа бркаат, му дава лифт, они лифтинја му даваат, како мине лифтинја, он ги соверите глифтинјата. И кога од бабушка вика лифтчето, го изгубивме. Лепцата да го најдете, не ми интересира, сите ќе бидете избркани. Е, го најдоа после, како го најдоа? Да ја дадете на бабата една соба, ако треба стан, да не скијате по улици и да не проси. Значи, се тоа е, не треба антикорупцијска, зашто? Ако се знае, ако убаво си работи без работа, зашто? Зашто е антикорупцијска? Че вам бика, ќе ги собрам, ќе ги ранам, не. Ќе се работи правилно и не ми е потребно тако мислам. Аз така да го кажам точно, не тоа мој мислење. Ајде, пријатно. Ви благодарам, ве поздравувам, имајте убав ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Поздрав до вас и благодарам. До вашиот тим. Благодарам. Па, народот рекол тему власт и ќе види што човек е, има и друг израз место човек. Нели? И ете, му се даде власт и видовме што луѓе се. Стално водата се вртат на нивната воденица, стално водата се вртат на нивната нива, на нивните ниви, другите ниви нека се сушат, нека пустошат, другите воденици нека тропат, нека зјават празни. Така не може. Договор во 4 очи за инвестиции, малку со подебел буџет, не смее да има. Како што според мене не смее да ни има и ни оваа комисија што антикорупцијска која што троши пари од нормално од буџетот, бидејќи таа комисија постои за тоа што некој не го почитува законот и сега, а друга оваква институција што треба да се грижи за почитување на законот и на законите, спие, не работи, е се однесува како труд во пчеларник, направи само да земе плата, ефекти нема. Е, од тука да речеме, ајде да ја оправдам некако работата на антикорупцијската комисија и е во право што вели дека тука има, се надзира и има криминал. Таа пракса мора да се заврши еднаш за секогаш и ова што потегнува овој господино таму вице-премиер ли, што или е што ги тераше децата, што ги предводеше дечињата албанци да се борат за тепат со дечињата Македон. Ах, благодарам ве, поздравуваме ве, истече времето. Имаме ли уште време? Добар ден, ако имаме. Е, за жал, немаме. Добро. Останува да видиме ова директно договарање, без тендер, скратена постапка и така натаму, кој сега е во рамки на спогодба, во каков договор ќе се преточи, или тоа така наречено во четири очи. И како што кажа еден од гледачите, со која диоптрија, зависи тоа, со која диоптрија е правена спогодбата, за да видиме во која, во каков договор ќе се преточи, нормално и како ќе понатаму постапува антикорупцијска, односно известува. Но она што е сигурно, знам дека
Вам не ви треба никаква диоптрија, се е во ред со вашите очи, ако не ме видите во следните програмски содржини, дневникот и така натаму, затоа што ниту ќе бидам во нив, се до утрешното издание на емисијата, во тек кога повторно ќе бидеме заедно. Тука го завршуваме ова наше дружење. Очи в очи, без диоптрија, реално. Ви посакувам пријатен ден, останете с телевизија 24. Довидување.